довербата на граѓаните во институциите на системот, довербата на граѓаните во правната држава е на историско најниско ниво. Ако е тоа така, сосема природно за мене како претседател на Уставниот суд е приоритет над сите приоритети да биде враќањето на довербата на граѓаните во Уставниот суд и враќањето на довербата во правната држава. За остварување на тој приоритет неопходни се неколку чекори, повеќе би ги нарекол предизвици. Прв е бескомпромисноста во обезбедувањето на самостојноста и независноста на Уставниот суд. Втор ќе биде мојата бескомпромисност во обидите за било какви политички или од било каква друга природа влијание врз судот или врз уставните судии. Во однос на бескомпромисноста на политички или било какви други влијанија, јавно кажувам дека сум и ќе останам лојален само на Уставот и на никој друг.